Никакви договори. Никакви договори. Значи, ние сме иделе, значи, не е прв пат ова да се случи, значи, години уназад се случило, на пример, да има закаснување на средства или други работи, али на крај на денот, што се вика, па сме биле исплатени, али сега ова е више претеризам и топката ја префрлуваат од една страна на друга страна. Сега, ние бевме, ајде, муабетот беше дека до финансии, негативно. Отидовме во финансии ние, тие викаат, ај ќе го гледаме, вика, од почеток, што е работава, дали има некоја грешка или фактички ние сигурни сме дека од клиниката нема никаква грешка, затоа што имаме колешки тука што ги средиле тие документи. Имав состанок со дел од вработените кои што биле на детската клиника. Разговаравме за проблемите кои што настанале. Сакам јавно да кажам дека Министерството за здравство не креира политики, не сакаме да импровизираме, туку креираме политики базирани на податоци и на потреби кои што ги имаме во здравствениот систем. Во моментот побарав од сите здравствени институции да направат функционална анализа, тоа веќе мислам дека е трета или четврта недела. После таа функционална анализа ќе видиме компаративно со систематизација во тие здравствени институции, за да ги видиме потребите од нови вработувања.